Денес на Универзитетот на Југоисточна Европа, во присуство на странски експерти, беше одржана шестата меѓународна научна конференција за бизнис и економија со наслов „Економско опоравување, консолидација и одржлив раст: кризни докази, дебата и перспективи“. На конференцијата акцент беше ставен на областите релевантни за современите деловни и економски прашања, како што се економските шокови, високата инфлација, енергетската криза, пазарот на труд, миграцијата, родовата нееднаквост и слично. Денеска Факултетот за бизнис и економија го организира шестата меѓународна конференција, која што е не само формално меѓународна, туку суштински, затоа што имаме повеќе од 100 истражители кои што аплицирале со своите трудови од меѓународна заедница секаде и од сите региони, вклучувајќи ги тука и професорите кои се на некој начин се главни или keynote speakers, значи тие што први ќе ги даваат своите напатствија каде и накај треба да оди науката за економија, за менаџмент, за претприемништво посебно, entrepreneurshipот е многу присутен и од таа гледна точка мислам дека ќе придонесеме во создавање на новите модели, политики за реализација на економскиот раст, за да биде поодржлив. Као што го гледате и од називот на конференцијата, тоа само по себе зборува дека после кризното време, после кризниот период, е период во кој што треба економиите да се консолидираат и да влегуваат во правец на одржлив развој како и треба. Така да претпоставувам од сите истражители кои што се од насекаде во светот, ќе имаат своите придонеси преку научните трудови кои што ги промовираат тука. Среќен сум што сум овде. Големо благодарам за поканата и што можам да дадам свој придонес на конференцијата. Среќен сум што можам да го споделам моето последно истражување за бизнисот. Уште еднаш големо благодарам за поканата и ќе направам сѐ да споделам сѐ што модерната наука ни го испорачува. На конференцијата свое учество зедоа и дел од магистрантите и докторантите на универзитетот.